Človeku je ako vláda. Priateľne, ktorý sa chce dodať, nie je zahraný. Sekund, to samotno, svoje prisignúvanie, prvý čo spadia v rastu na najbolte. Prvý i najvažný učiteľ, ktorý čo môže kreírať, slíkať za funkcioný ráni to novoj svet. A stavo, ktorý čo zazemie najčasto stanúva, nepromene tú kraju na život. Ním mladíte sme instrument. A koľko sa dobrý uloží naši do zvuci, to asi závisí od artistov, ktorý nevolí. Istota se slučuje sa generácii na nás. I môžeme tak uvidíme rezultat. Zvucite i ne se baš najdú. Kategorizácia na ľudí tvoje religii, rasy, etnička pripadnosť, pol, rod, sociálna, patekno, sexuálna orientácia. Se toho nevodí do medzúsobná komparácia, koja se kodnevno nevodí do medzúsobných protistavení stavu od radičných vytí z tebe. A krajný disko toto je sekvaš omrazat. Omrazata nie je vrodená, tá se steknula. Да не я шириме на потомство. Луѓето со различни религии скомедување, различна етничка припадност, различна сексуална пределба, различна лица со инвалидитет, помалку ли вредат од тој што ги осудува? Не, вредността на секој е еднаква. Разликата е само во тоа што не секој е еднакво вреден. Кога сме веќе кај вредността, според мене без проблема, најмногу вложуваат лицата со инвалидитет, а нивниот труд е сепак најмалку ценен. Ние како најсовршен вид на планетава треба себе си да се докаже без зашто сме најсовршени. Да ги отвориме очите, да ги погледнеме работите детално. Да ја промениме насоката каде што човештвото се движи, кон безвредно. А толку присутниот гнев нека остане. Но само како збор, но не како чувство кое ќе не прави да се чувствуваме како да дишаме во сулзу. Секоја вечер некој легнува со тага од неправедноста што ја нанеме истиот ден и здравува дека следниот ќе го доживее исто. Со единствената утеха се поминува, ќе заврши ова, го продолжува својот живот и го чека денот што е толку далеко, денот што може би никогаш нема да дојде, денот кога омразата ќе биде само минато, денот кога сите ќе видиме вреднувани исто и денот кога омразата ќе биде само еден голем горшлив спомен кој сме го оставили зад нас. Интернетот е место каде што се припишува што ќе посака и представува безобразно удобно место каде за ширење на дискриминација и омраза. А најстрашно од тоа е што најголемиот дел од случаите остануваат неоткриени и несанкционирани. Додека ние се згрозуваме кога некој ќе ја спомене LGBT заедницата и сме остри кон нив и нивниот избор, многу голем дел од нас ја поддржуваат или се залагаат за легализација на проституцијата. Дискриминација е да зборуваш против нив, но дискриминација е да не сакаш да зборуваш со нив и за нив. Сето ова ни укажува колку ние сме всушност далеку од совршеността. Таа е може би недостижна, но стремежот кон неја ни е неограничен, да се доближиме колку е можно повеќе. За човекот да се направи среќен е потребно малку, а не среќен уште помалку.